Евана Македонија заврши со имплементација на дневната ефтина тарифа на струја за сите достапни броила. Истата се воведе од 1 октомври годинава. Согласно планот, прилагодувањето на броилата се спроведуваше во период од 4 отчитувачки недели, почнувајќи од 25 септември, па се до 24 октомври. На екранот на секое прилагодено броило се покажуваат те два индикатор во периодот од 14 до 16 часот, секој работен ден и сабота, информираат од Евана Македонија. Оттаму истакнуваат дека и покрај тоа што тимови на компанијата ги посетиле сите мирни места, потребата од физички контакт на тимовите со броилата го оневозможило спроведувањето на дневната ефтина тарифа за недостапните броила. Ова, како што потенцираат, значи дека броилата до кои немале пристап се уште не се прилагодени, а тие се најчесто викендици или моментално иселени корисници. Евана Македонија во наредните недели најавува дека ќе продолжи со приспособување на останатите броила кои биле недостапни, како дополнителен план за спроведување на дневната ефтина тарифа.